многу зборува за други во областта на уметноста, посебно ликовната уметност, но и во другите делови на културата, Владимир Темков знае што да каже. Меѓутоа, во ова интервју за rtk.mk ги опрашаме да ни каже нешто за себе. Тој ова лето, ова есен имаше богат уметнички порив, беше надвор од границите на Македонија и сакаме во ова прилика да го прашаме каде беше и што работеше. Веднаш да ви кажам дека 2016 година за ме значи еден континуитет на еден опус кој што го започнав од 2010 година, вклучувајќи го и големото моје представување 30 години ликовно творештво, каде што бев представен со малку поголем број на изложби, поголем е, значи, опусот на делата кои што беа застапени во овие изложби беа над 300 дела. И ова продолжува тој континуитет на тоа моје представување на моето творештво изминатите 30 години. Ако 2014-2015 големите изложба во Националната галерија на Македонија, Мала Станица, беше, и ако 2013 година моето представување во Македонскиот културен центар во Њујорк на Менхетен и предходно Париз како дестинација со моје самостојно представување, ова година моето патешествие со ликовните изложби се сконцентрира во Република Турција, каде што бев поканет од страна на Министерство на регионалната комора за туризам и Министерство на Република Турција во Кастамону, тоа е една област која што го зафаќа, значи 17 градови и Црноморието, значи од потекот од Истанбул према Трабзон, душ северната граница на Турција до границата со Ѓорѓија, со Грузија. И веднаш ви кажам дека бев пријатно изненаден затоа што јас и претходната година бев учесник на неколку колонии во Република Турција и бев пријатно изненаден од начинот на кој што нели тие тоа го организираат и дел кој што прифана дел од нашите организациони навики кои што ги имавме ние како ликовна колонија, така да, значи, оваа година во склопот на ликовната колонија која што беше организирана во Турција се организира и самостојна изложба на еден од учесниците во таа ликовна колонија, а за моја среќа бев тоа јас, нели, со моја самостојна изложба. И начинот на кој што тие тоа го организираат, поготово што на самото отварање на изложбата дојде и министерот за култура и туризам, кој што лично ја отвори ова изложба, директорот на Националната галерија, главниот спонзор и организатор на ликовната колонија и голем број на колеги и гости кои што дојдоа на самото отварање. Тоа велелепно изгледа, значи секој автор би посакал едно такво свое представување, поготово што, нели, ако знаеме дека кога авторот не е од нивната земја, знаеш, доаѓаат многу помалку гости. За разлика од сето тоа, значи, на оваа изложба дојдоа огромен број на гости, така галеријата беше претесна да ги прими сите посетители. И интересно е, знаеш, кога они на каталозите твои барат подписи и автограм, знаеш, малко се осеќаш убаво на душа, да. Па и со ножички нешто, така стартот не излага... На отварањето е посебен кај ни начинот на отварањето на овие изложби. Значи, јас за прв пат осетив такво нешто, значи, една таква убавина. Пристапната патека до самата галерија, обложена со црвен тепих, и никој не смее да влезе додека не дојде главниот отварач, во случајот министерот и главниот валија, односно по наше градоначалникот, нели, на таа област, додека они не дојдат, додека не се пресече црвената лента, не смее никој да влезе и да ја погледа изложбата. И од една страна тоа е добро, затоа што многу пати се случува, значи, пред време некој да ја изгледа изложбата и да се замине, не чекајќи го чинот на свечено отварање. Значи, ова е еден нов начин на отварање на изложби и мислам дека за мене тоа се семе во ред таков пристап.
мада кајнас, тоа тешко да се примени кајнас, затоа што сепак ви кажувам дека голем е бројот на гости кои што чекаа на ред за да влезат на отварањето на изложба. Што се представи шефе овде во Турција? Овој пат ја се представив со во Турција се представив со најновиот творештво од графики, значи моето најново творештво на графики и дел од моите нови дела кои што се врзани од циклусот на птици и житни полиња. И додека бев таму присутен, нели учествував на таа ликовна колонија каде што изработив две дела кои што нели исто така во она последното што јас го работам, представување на сите уметници од сите земји кои што дојдоа, не имаше околу 25 души од многу земји од Европа, а домаќинот се погрижи да не ги покаже па и сите културни и туристички знаменитости, така да секој ден во програмата имавме зацртано некаква посета на дело тие нивни знаменитости. И тоа е добро искуство затоа што преку ова и ја запознав Турција малку поодблиску. Се она што не можеш да го видиш како турист, сега имав можност да го видам нели како домаќин на тоа Министерство за туризам и култура. Мислам дека секој автор од Македонија посакувам да отиде да го види, да го осети ова чувство. Беше убава изложба во Нови Пазар. Кажете ми какви се вашите впечатлици од таму? Се погодија многу блиску датумите. Значи, враќањето од Турција после два дена морав да заменам за Нови Пазар, бидејќи минатата година на една од тие традиционални нивни изложби кои што ги организира новиот универзитет во Нови Пазар, Универзитетот за ликовна уметност. Минатата година добив награда која што се состоеше со организирање на моја самостојна изложба и ова година, значи исто така се организира една мала ликовна колонија и во склопот на таа ликовна колонија беше ова триенале, биенале на минијатурата, на малиот формат. Јас се представив со 30 дела овде како правонаграден и имав можност да разговарам и да одржам едно предавање на ново универзитетот со апсолвентите од групата ликовно воспитување, значи во делот на развојот на македонската, на модерната македонска уметност во рамките на Европа и примената на ликовната боја како естетска форма во секојдневниот живот кај луѓето. И бидејќи јас иако по струка сум професор по ликовно воспитување, моето професионално вработување од секогаш било во институциите од културата, не во образованието. И интересно е кога имаш значи еден вид педагошка работа со студенти, со луѓе кои што нели го завршуваат својот професионален пат до формувањето на нивното образование и нивно насочување на она што значи професионално работење како ликовни уметници. И така убаво се осеќам кога работиш со млади, нели, да. Те видов фотографиран со твоите минијатури во Кавадаци, малку те знаеме дека работиш минијатури, меѓутоа беше одличен колку што може да биде. Ова беше наменска изложба и специјално по повод наградата и беа изработени овие 30 слики у минијатура. Значи таков беше и наградата и условите таков, значи условите кои што ги диктира наградата и пропозициите, значи тие се мал формат, не повеќе од А4 формат, не поголеми од А4 формат. Така да морав да направам. Па добро, јас последните неколку години се обидував да се искажам на големиот формат, 2 на 2 метра, 2 на 4 метра, и сега 20 на 20 сантиметри и 2 на 2 метра, и има разлика, ама, значи, Тоа сум јас. Добро, еве кога сме кај твоето творештво, сосем на крајот од ова кратко интервју, што работи шефот моментално?
дали нешто ново или тоа што го најави сега со птиците и со житата и понатаму го продлабочиш. Да, моментално се одмарам. Значи, овој месец дена имав напорни изложби, проблемот со преносот преку граници на делата, со транспорт на дела, со патувањето, малку ме измори, па ме измори затоа што на 3000 км само во Турција поминав. Не се ни одморив ни малку, па заминав за Србија и така. Следното моје ангажирање е во она што го работам во ателјето, нели, на таа голема моја изложба, која што сакам да биде крајот на оваа година или евентуално јануар месец, затоа што јануар месец е месец кога или се сумираат сите резултати од претходната година и се уште не сум одлучен, ама наскоро ликовната публика ќе го виде моето последно творештво, а и дел од моето слободно време нели го трошам за ова година 70 години од Друштвото на ликовни уметници на Македонија, бидејќи јас сум таму подпредседател. Ова година треба да го одбележиме тоа малку подостоинствено со три големи изложби во кои што сум активно вклучен, значи уметноста на Македонија денес, уметноста некогаш и уметноста во иднина. И така да сето тоа мојот професионална работа и професионален однос према ликовната уметност е врзан и со организацијата на овие работи, а и со моите организацијата на моите приватни изложби, али се во духот на ликовната уметност, така да ќе бидам на ликовната сцена присутен доста. Благодарам. Благодарам јас.